Почитувани пратеници, почитувана Лилјана Затуревска, според заменикот министер за правда Оливер Ристевски, со неколку реченици во 4 минути дискусија кажува дека Марко Зврлевски, јавниот обвинител на Република Македонија, работел нестручно. И ништо повеќе. И сега заради тоа треба да се смени. Меѓутоа, мене ми се поставува некое прашање, зошто тоа го прават? Зошто се прави толку брза постапка? Прашувам. Дали ова значи политичка елиминација на тие кои водеа предмети против луѓе од Социјалдемократскиот сојуз? Дали со ова сакат да го нарушат интегритетот на целото јавно обвинителство и на сите останати јавни обвинители? Дали причината е што има предмет за изборни нерегуларности од страна на Социјалдемократскиот сојуз? Зошто нема доставено ниту едно образложение зошто се потегнува разрешувањето? Ова е причината зошто сакаат да го разрешат Марко Зврлевски. Но согласно Законот за кривична постапка, Марко Зврлевски нема должност и права за поднесување на кривични пријави. Нема надлежност за тоа, тој е само менаџер на институцијата. Е сега, во нивниот ред има толку криминали, ако некој направил криминал, ќе се одговара. Е сега, доколку стигнале некои информации кај господинот Марко Зврлевски или во јавното обвинителство, и сега со доаѓањето на некоја друга личност, тие мислат дека тоа ќе се прикрие и ќе се стопира, тука е основната причина зошто сакаат буквално да ги сменат тие луѓе од тие позиции. Иако, чесно и поштено, професионално, Марко Зврлевски си извршува својата активност и професионална обврска. Јас ќе кажам уште еднаш, ќе повторам. Марко Зврлевски е контакт лице за Република Македонија пред Советот на Европа, согласно Конвенцијата за борба против организираниот криминал од Будимпешта, член на бројни комисии што се занимаваат со реформите во правосудниот систем, едукатор на Академијата за судии и јавни обвинители и член на едукаторскиот тим за базични обуки во организација на Академијата за судии и јавни обвинители за новиот закон за кривична постапка. Кога сме токму, бидејќи ми е кратко времето, и таа Академија за судии и јавни обвинители е направена со намера да има квалитетен, чесен, професионален избор на судии и јавни обвинители. Тоа е реформа која ние направивме, која гласавме во ова собрание со намера да имаме квалитетни судии, а некој сето тоа сака да го наруши денес. Благодарам јас.